На терените на Пониква на Осоговските планини и годинава в недела ќе се одржи фестивалот на влашки народни песни „Ора“ под наслов „На Петровден сите на планина“. Организатор на фестивалот е влашката пејачка група „Грамостеан“ од Скопје со финансиска поддршка на локалната самоуправа на општина Кочани, спонзори и Министерството за култура. Пред ден Петровден на Пониква на отворената сцена ќе настапат фолклорни групи и пејачи кои ја негуваат влашката изворна песна, музика и оро од Македонија, Србија, Бугарија и Романија. Над 1000 посетители годинава, како и во претходните неколку години, ќе уживаат во изворноста на влашката песна, оро и музика, како и во богатиот колорит од бои на влашката носија, од која поголем број стара и над 100 години. Средбата „На Петровден сите на планина“ се одржува овде на Пониква во чест на некогашните празнувања на верскиот празник Петровден, 12 јули, кога влашките семејства кои се наоѓале со својата стока на Осоговските планини во местностите Пониква, Лопено и Кормина, го празнувале овој ден со народен собор на цели семејства од Власи. По 70-тина години ова е повторно возобновување на празнувањето на Власите од Осоговијата. Статистиката зборува дека на Пониква и на Осоговските планини стотина и повеќе години наназад се белееле и по 100 000 овци. Влашките колиби и мандри ги имало насекаде низ планината. Тука во пазовите на Осоговијата тие создавале свои населби, од кои остатоци постојат и до денешни дни, посебно во топонимите кои се употребуваат за овие простори. Влашките колиби на Пониква, местностите Преслапо и Ретки Буки, Кормина и Лопено биле просторот каде што опстојувале Власите со својата стока. Престојувајќи на планина, Власите со себе ги носеле и своите христијански обичаи, празнувајќи ги православните празници. Еден од нив е и Петровден, празник кој Власите на Пониква го славеле речиси три дена. Тука тие ја продолжувале традицијата на собирање сред село со богати ручеци, баници, квасено млеко, сирење. Песната и орото биле составен дел на празнувањето. Момите и ергените фатени на оро играле и пееле до доцна во ноќта. Се раѓала и по некоја љубов која подоцна завршувала со брак и многодетно семејство. Традицијата, обичаите, песната, орото, фолклорните и етнолошките елементи од минатото сѐ уште се присутни и ги красат Власите од овој крај и пошироко.